едва и стоял на нозе, ама и се силял на бугарската полиция. Щипски камионджи е доби црн печат за влез в Бугария, во траяние от 3 години. Инцидентот щипянецот го направил летва пиян, откако редовна съобраќајна контрола го сопрела кај местото Златарево. На полицајците им паднало сомнително зашто камионот на место да оди право правил осмици по патот. Ова им станало јасно откако направили алкотест на возачот и тој покажал неверојатни 3 промили алкохол во крвта. Штипјанецот веднаш е исклучен од сообраќајот и однесен во полициска станица. А таму алкохолот не бил мирен како во шишето, па бил причина за насилно и дрско однесување на возачот. Крајниот резултат е навредени полицајци и 3 годишна забрана за влез во Бугарија. Ова е втори инцидент со македонски возач во Бугарија за неполни месец дена. Предходно возачот Велес, откако наводно му било побарано мито, побегна од полицијата и трчејќи без лични документи ја помина бугарско-македонската граница на граничниот премин Делчево.